Почитувани граѓани на Република Македонија, почитувани претставници на медиумите, të nderuar qytetarë të Republikës së Maqedonisë, të nderuar përfaqësues të mediumeve. Во досегашните предмети кои ги објави, кои ги отвори ова обвинителство, бевте запознаени со кривично-правните дејствија на осомничените за кои постои основано сомнение дека во најголем дел се извршени од претставници на државната власт. Меѓутоа, таквите дејствија не им биле непознати и на претставниците на локалната власт во Република Македонија. Како што ветив, еден мал сегмент од мојата презентација денес ќе биде на турски јазик. Денеска ќе ја имате можноста изворно да се запознаете со веројатно најскапиот превоз за ученици во светот, кој што го плаќал градот на конзулите, од средства од буџетот на Република Македонија. Се разбира, надвор од сите законски норми. Bugün resmi verilere dayanarak önemli bir olayı bilginize sunmak isteriz. Yugoslavların şehrinden devlet bütçesinden yapılmıştır. Tabii, ödemeler yasalara aykırı olarak yapılmıştır. Имено, по воспоставување на надлежноста од страна на ова обвинителство врз основа на прислушкуваните разговори, за кои сигурно се сеќавате дека двајца министри, од кои едниот е сѐ уште министер за финансии, посочуваа одредени коруптивни активности на градоначалникот на општина Битола, министерот за финансии во овој случај не погрешил во неговата проценка. Всушност, овој предмет беше преземен од Основното јавно обвинителство Битола, кое веќе имаше отпочнато предистражна постапка и од страна на тоа обвинителство веќе беше издадена наредба за економско вештачење заради испитување на работата на општината во делот на спроведувањето на јавни набавки за превоз на ученици. Токму од вештиот наод на Бирото за судски вештачења и од останатиот прибран доказен материјал, ова обвинителство стекна сериозно уверување, се разбира во оваа фаза на ниво на основано сомнение, дека штетни финансиски последици врз буџетот на Република Македонија, а се тоа, несомнено, и врз сите граѓани на оваа држава. Во договор со директорите на основните и средните училишта во Битола и одговорните лица на превозниците Хера Турс, Транскоп АД, Џем Турс, Боби Турс, Џими Турс, ДИА Хера Транс, Лука Експрес, Марија Транс, Турист Превоз, Хера Превоз Новка и Гопеш Транс, нанеле вкупна штета на средствата од буџетот на Република Македонија во износ од 22 милиони 24 891 денар или околу 360.000 евра за само две учебни години. Ваквиот износ на штета, Кривичниот законик, конкретно одредбата од член 122, став 36 од истиот, го класифицира како износ од големи размери, заради фактот што е поголем од износот на 250 просечни плати во Република Македонија во време на извршување на делото. Како што наведов, а ќе забележите и самите кога ќе ви го презентирам начинот на кој што инволвираните ја злоупотребиле службената положба и овластувањата, целокупните криминални дејствија имаат два константни учесници. Тоа се градоначалникот на општина Битола и претседателот на Комисијата за јавни набавки и сопственик на книговодствено биро, кое водело книговодство на некои од превозниците кои ги добиле тендерите. Тие учествуваат, значи овие двајца учествуваат во сите дејствија. Вкупно се 81 дејствие, кои што се спротивни на Законот за јавни набавки, спротивни на склучените договори, спротивни на Законот за средно образование, спротивни на Законот за основно образование. Таков е ставот и на министерот за финансии во споменатиот разговор, или како што вели тој, коруптивни до даска. Со тоа што негова и од... Сега ќе ви презентирам само неколку дејствија на извршување, за да не ви одземам од вашето време, имајќи предвид колкав е интензитетот на настаните во оваа држава. Имено, севкупно, од страна на инволвираните се извршени, како што реков, 81 дејствија на едно од нив. Поради тоа и некои од учесниците, односно осомничените, се вариабилни, а како што реков, градоначалникот и претседателот на комисијата се константа. Имено, Сега веќе помилуваниот градоначалник на Битола во 2009 година донел одлука за јавна набавка за превоз на ученици, средства кои што се наменска дотација обезбедени од буџетот на Република Македонија. По спроведена постапка од страна на Комисијата за јавни набавки, градоначалникот донел одлука со која за најповолни понудувачи биле избрани правните лица Хературс ДОЛ Битола, Транскоп АД Битола, Џемтурс ДОЛ Битола и Бобитурс ДОЛ Битола, како вршители на услугата. Веднаш потоа, од страна на управителите на овие правни лица, како вршители на услугата, градоначалникот како носител на јавната набавка и директорите на средните училишта доктор Јован Калаузи, Таки Даскало, Јосип Броз Тито, Ѓорги Наумов, Јане Сандански и Кузма Шапкарев како корисници на услугата, биле склучени договори за превоз на ученици. Во договорите било предвидено да се формира и комисија која би го следела исполнувањето на истите, составена од три члена и тоа од сите договорни страни по еден член. Се чини дека до тука дејствијата, значи, се понатаму, се е спротивно на не била формирана. Конкретни и значително повисоки од износите понудени и прифатени во јавната набавка, таквите фактури со недоговорените износи биле одобрени од осомничените како директори на средните училишта, корисници на фактури, значи сочинувале износи спротивно на јавната набавка. Наплатата била извршена во периодот 2012-2014 година, во најголем дел преку цесии, поради фактот што на училиштата им биле блокирани жиросметките поради неисплатен превоз. На ист начин е направена злоупотреба на буџетските средства и со основните училишта. И директорите на основните училишта во договор со градоначалникот и превозниците биле криминално инфицирани исто како и нивните колеги од средните училишта и постои основано сомнение дека и тие сториле кривично дело злоупотреба на службената положба и овластување. За управителите на превозниците во 2009 и 2010 година, како одговорни лица, не е предвидена кривична одговорност при јавни набавки и затоа за тој период истите не го стекнаа својството на осомничени лица. Секако дека со тоа не се исцрпени сите криминални дејствија за кои постои основано сомнение дека се извршени од помилуваниот градоначалник на Битола и останатите осомничени. Имено, во учебната 2010-2011 година, Општина Битола преку градоначалникот го плаќала превозот на ученици на сите возможни начини со цел да го оштети буџетот на Република Македонија, а во корист на локалните правни лица кои вршеле превоз. Се работи за криминален потфат кој што бара исклучителна посветеност и затоа е невозможно во вакви услови да ви го представам во детали. Воопшто, значи, со неколку зборови. Локалната самоуправа на Битола, транспортните претпријатија кои биле носители на општинскиот линиски превоз за потребите на сите граѓани на општина Битола, односно го плаќала два пати. Сега ќе ви презентирам неколку дејствија од сите начини на извршување на кривичните дела, а како што кажав, останатите се реализирани на ист начин или сличен начин со овие дејствија, меѓутоа со различни износи. Имено, на средното училиште Јане Сандански, превозникот Хературс ДОЛ Битола доставил 10 фактури во вкупен износ од 304.080 денари, во вкупен износ од 176.800 денари, иако понудената цена за истиот период е 84.000 денари, на кој начин за превозникот прибавиле имотна корист од 92.800 денари. Ова се примери за учебната 2009-2010 година, а другите примери се од учебната 2010-2011 година. Имено, на осомничениот директор на средното училиште Ѓорги Наумов Битола, осомничениот управител на превоз ученици за линии кои не се предвидени во тендерската документација, во вкупен износ од 80.540 денари, и истите се платени, со што за превозникот е овозможена имотна корист без спроведена постапка за јавни набавки за тие линии. Потоа, на осомничениот директор на средното училиште Ѓорги Наумов Битола, осомничениот управител на превозникот патнички сообраќај Транскоп АД Битола, без спроведена постапка за јавна набавка и без склучен договор му доставил пет фактури за превоз на ученици во вкупен износ од 1 476 200 денари и истите се платени, можена имотна корист без спроведена постапка за јавна набавка за тие линии. На осомничениот директор на средното училиште Ѓорги Наумов Битола, осомничениот управител на превозникот ДИА Хера Транс Доел Битола, му доставил 10 фактури за превоз на ученици во вкупен износ од 115 263 денари, врз основа на склучен договор помеѓу Општина Битола, претставувана од градоначалникот и претседателот на Комисијата за јавни набавки, училиштето, претставувано од осомничениот директор, и превозникот, претставуван од осомничениот управител. Иако овој превозник врши општински линиски превоз и не бил избран за најповолен понудувач по групната јавна набавка за превоз на ученици во Општина Битола. Таквите фактури се платени, со што за превозникот е овозможена имотна корист без 53 698 денари и истите се платени, иако фактурираната цена отстапува од тарифата донесена од Советот на Општина Битола, на кој начин за превозникот прибавил имотна корист од 93 698 денари. Од сево ова произлезе основано сомнение дека вкупно 22 лица ја злоупотребила нивната служба, лукративноста им била врвна цел. Поради тоа, денес е донесена наредба за спроведување истражна постапка против 22 лица, поради постоење на основано сомнение дека сториле кривично дело злоупотреба на службената положба и овластување од член 353 став 5 од Кривичниот законник. По однос на градоначалникот на Општина Битола, Владимир Талевски, не е донесена наредба за спроведување истражна постапка поради правни пречки, помилување од страна на претседателот на државата. Против 11 лица до Основниот суд Скопје 1 Скопје ќе биде поднесен предлог за определување најстрога мерка за обезбедување присуство, мерка притвор, поради постоење на сите основи предвидени во член 165 од Законот за кривичната постапка. Исто така, во интерес на надомест на штетата предизвикана со овие дејствија, што е секако врвен приоритет и на ова обвинителство, меѓутоа и на сите граѓани на Република Македонија, до судот ќе бидат поднесени предлози за изрекување на мерки против имотот на дел од осомничените и на дел од превозниците како правни лица кои поради кривичните дела стекнале имотна корист, со конкретно. Секако, таквите мерки ќе бидат побарани и против имотот на градоначалникот на Општина Битола, бидејќи помилувањето како акт на милостина од претседателот, во овој случај само спрема градоначалникот, не ја опфаќа ниту имотната корист од кривичното дело, ниту штетата која истиот е должен да ја надомести. За тоа не е помилуван никој. Од прислушкуваните разговори и широкиот опсег на коруптивни дејствија кои се посочуваат во истите, ве известувам дека против градоначалникот на Општина Битола се води предистражна постапка и за други коруптивни активности, за кои сѐ уште претседателот не го ослободил од кривично гонење. Ви благодарам.